Здраво, другари, здраво, Крипто Револуција. Идеме една 15, стварно е 15, 30 минути е за Стар Атлас, пошто вредеше, брат. Четворица играчи ви покажав колку пари. Дефинитивно го гледајте ово видео, дефинитивно нема се покајате тие што сте геймери, па и тие што не сте геймери. Знаеш, многу луѓе викат: „Брат, ја не сам геймер.“ Не си геймер, братче, ама може да бидеш инвеститор. Имаш токени, брат, така да 12, еве, луѓе, 12 одма са го виделе за 23 минути. Значи, нема се кајете, гледајте го тоа видео и тоа е тоа. Идеме дневни вести да прогледаме, значи, идеме цената, подобри ли се тука? Трамчо денеска се, машала, братче, браво, браво, 115. Едно видео човек да не снима. О, бо, бо, бо. 3.48. Тоа машала, бо, тоа овие браќите таму. Турци, Мурци, Етиопија, Етиопија, повркаваме, брат. Етериум, 7%. Уе, брат, шо е речов? Бра, бра, бра. BNB, скоро 3. Солана, 5,5. Кардано, 4,8. Чейнлинк, 6,3. Стелар, Суи. Е, па шо е работа? Гледаш сега, ако си стававте така од кафенцето да делевте, од шеќерот да делевте, од тоа, еве, другарчиња, како се прават парите, така, паѓа, купиш, паѓаш, купиш, купиш, трупаш. И Аваланч 6,5%. Хедера 5%, Polkadot 4%. И тоа новото глувче, мислам, не е ново глувче, тоа геймерското глувче го ставив. Лита. Дека беше, ама бе. Хедера 5%, Polkadot 4,3, Ондо 5,4, KuCoin 3,7, Алгоранд 3,6, VeChain 3, Јупитер, Јупитер многу повише, брат. Јупитер многу вчера беше, еве, за една недела, за една недела 21%. Јупитер берзата оде нагоре, како што ви кажав. Значи, Рендер 5,1%, Трамп коин не ми е битен, Оптимизм 6,2, Sandbox 4, Гала 4, Axie Infinity 2.4, Ронин 4, Меланија не ме интересира, Smooth Love оде нагоре, Стар Атлас дао скоро 5%, Стар Атлас, Атлас 2,5, не е многу, не е многу проценти Стар Атлас, затоа што народот е луд, затоа што касна цел месец со Ink airdrop, чека да видиме Zcash, брат. Zcash многу летна, али американците претераа, брат, со нивните пумпања. Шо напишав, јас сум легенда. Гледајте, братче, колку она пумпаа, брат. Гледајте, брат. 34 долари. Ја одамна не го гледам, скроз го исфрлив од моето портфолио, затоа што го продов на профит и ми е преку глава. Нема информации, рандом лита. Еве, гледајте, за една година, другари, 944%. Ниту знам зашо. Знам дека е форк од биткоин, ви кажав. Знам дека е јака технологија. Зашо толку време го држеа така у сламата? Не знам, гледај. 4200 долари, другари, пред колку време е тоа? 2016 година. И гледај само како оде дупката и како ќе инвестираш, брат. Еве, ја го имам у видеата, у старите видеа пред 4 години, го имам дека е технологија. И дека секој треба да го има по неколку да држи. Јас сам не си држам на зборот да држам неколку, што се вика. Ја имав багимити, продов ги на профитот и ми е преку глава. Јас сум таков, кога се изнервирам од нешто, колку сака нека оде. Дали може да се врне на 4000? Можно е да се врне на 4000. Можно е, затоа што американците, братче, и они самите не знаат што прават. Пумпат, па држат доли ниско, па јака технологија, па не ги интересира ништо, па одеднашка само они знаат инсајдерски информации за шо ќе лита, така да, другари, не знам што да ви кажам. Многу македонци го продадеа, литна, чуваа го, паѓаше. Не знам што да ви кажам. Крипто е тоа. Затоа ви викам 30% биткоин, 30% Етериум, 30% Кардано, 10% BNB или избирате Солана или Ripple или Стар Атлас дао, трупате си ги на месец, на недела, на ден, како се решите да не трошите пари за глупости, кратете скара, што вика брато, се му забраваме. Кратете скара, кратете кафе, кратете цигари, кратете спортска, кратете лекарства, чај и баш преска еден кувар ќе ме гледа, го учив, У Америка, брат, мултимилионери произведуваат и продаваат мед и, брат, баш бев у фабриката неколку пати и викам, брат, правам се улов. Зашо, нели, не тестирате у тие големите тегли со лажица? Вика, не се пипа, вика, целата тегла ќе уништи, само со дрвено. Викам, од кај знае тоа? Вика, од Балкано, вика. Од Балкано, вика, сме научиле, вика, тоа. Значи, мултимилионери што произведуваат мед, валјда, другари, знаат многу повише од вас. Така да, поздрав до Куваро. До Куваро, па ја. До шефо, брат, Куваро, баш. Нема, македонски си го забравив, едва чекам да се врнам ноември, оти више ми е преку глава, брат, стварно не знам, македонски си го забравив. Тие што ме прашавте, другари, не знам што да кажам. Не знам што да кажам, Zcash, не знам. Гледај ово па дека се врна назад. Нешто ме заебава, гледај, замрзна Brave браузер. Нешто не е у ред у Америката, имаме страшно невреме. Hands with their kids or touching their pets. And I come out of the hospitality industry, right? No one ever walks into a Trump property without, you know, the door being opened for them and them being called their last name and them reaching down and shaking hands with their kids or touching their pets or pressing the elevator button and taking them directly to their room and making sure everything is absolutely perfect. We have to be an industry that focuses on hospitality. We have to be an industry that focuses on user experience. The faster we do that, the faster cryptocurrency is going to win. And so Дрн, дрн, јариња, сака да каже, да ви преведам, Трамп е пуштил фамилијата да ви каже дека иднината е крипто. У превод. Ово е многу јако ќе биде, другари, ако Трамп го апсе Барак Обама, многу се радувам и Хилари да собере малку, и Фаучи да го собере. Многу, брат, ја мислам дека и криптото ќе лита. Барак Обама, ако го апсе спектакуларно, ние сме тука пред граѓанска војна уште, ама ако го апсе Барак Обамчето, бро, мислам дека ќе го славиме тај ден. Тоа сатаната. Другари, Western Union, пилот програма за стеблкоин трансфери, другари, не верувате крипто, имате USDC, купувате си USDC, ставате го на Binance на staking rewards, тоа е тоа. Не верувате крипто, земете стеблкоини, бе, брат. USDC, сигурен, земете стеблкоин, видете колку дава, 4, 5, 6%, 2% на која берза. Само треба да е на добри берзи. Ја препорачувам, да речеме, да е Binance. Другари, дедоларизацијата е реалност. Иако после ќе ви покажам, Кина и Америка денеска се договорија, мислам дека не треба да се карат. Ако падне криптото, па да знаете дека не е заради Америка и Кина, туку е берзите. Дека многу луѓе се ставиле леверидж да оде многу нагло нагоре и може на брзина малку да ги шамарат и, разбирате ли, затоа не сум трейдер, брат, оти Трамп твитне и све оде у неповрат. Кина, другари, дефинитивно работе на БРИКС, работат на нивна валута, работат на, трупат биткоин, трупат злато и таа валута, замислете си да речат дека е поддржана од биткоин и од злато. Замислете си моќта на таа валута. Америчкиот долар не е поддржан, подкрепен со злато, ни па моментално со биткоин. Така да, и да го стаат нешто со биткоин, да речеме злато, народот нема доверба веќе. Еднашка на тебе трезорите празни ти се, нема злато, еве нели ќе ги отвара федералните резерви. Шо има таму, мушму ли, ништо нема, брат. Другари, внимавајте, ако држите долари у банката, секоја година ви губат на вредност. Крипто. Биткоин. Не верувате у Етериум, не верувате у Кардано, биткоин. 5% Етериум. Не, тоа почне ли, брат? Не знам. Кафе не пијам. Поздрав до мојот мозок. Знае, бе, човече, тоа мозоко, како да не е мој, брат. Абе, знае дека ќе седнам пред компјутерот, брат, и си траже кафе, бе, човек. И ме провоцира со прозевање, брат. Еден ми се смееше, брат, ти па само се прозеваш. Продолжи да се прозеваш. Брат, јас се прозевам, ама седам пред компјутерот. Ти си, брат, ќе прозеваш и си од сабајле до вечер на работа, пот ти се газенцето, роботизација ти е зад главичката, така да ја ќе продолжам да се прозевам дома, гле, на топличко, братче, а ти ви леле, брат, ладничко е, ладничко е, братче, така да, тоа е, другарчиња, ево, брато, гледај, брат. Гледај, чим е насмеан, тоа е добро. Знаев дека ќе лита криптото. Брато, насмеан е, значи е поминало се. Значи и Кина е задоволна и Трампчо е задоволен. Ако падне нешто да направат белја, ви кажувам дека се берзите. Многу се насмеани. Ја овај брато не сум го видел толку насмеан. Значи, нешто добро се се договориле. Ово е, другари, кога ќе си дома во Македонија да запознаам некои уметници, ама не, тоа вештачка интелигенција више иде многу напред. Никој нема текнува да се еден нацртан сликичка од Стар Атлас, бе, другари. Шо ви кажам? Шо ви кажам, брат? Јапонија, другари, исто, стеблкоин. Тие што не веруваат у крипто. Тие што не може да држите злато, да речеме, нели? 200, како еден другар, злато, злато, злато. Е, па дај да видам 200.000 долари злато, 100.000. Е, немам. Е, злато. Ама тие го преку банките там. Браче, тоа преку там, преку тие апликациите на лисче хартија пишува купил си злато. Тоа е исто како банката да ги држиш парите. Утре нешто ќе се десе, нема злато ништо. Другари, јен. Тоа јено нешто, ово да не ми блокират видеото, ако сакате ќе си го видите. Тука шо се, чекај да видам, па, нем да ми го блокират видеото, читајте Human Chop Shop in Arizona. Заебе. Заебе, брат. Заебе, кој сака нека го виде, ја го така споделив, оти многу луѓе гледат. Ово, другари, масоните ви викат, ово е Лугано, Швицарска. Значи, шо ја викат? Другари, ово е еднината. Очите ќе ви ги изваде, не е само дронови, не се глупираме, не е само за туризам. Еве ви еднината, пред очите ви е и па акал не ви доваѓа. У Македонија уште имаш, замисли си, брат, 1.800.000 народ што мислат дека биткоин е пирамидална шема. Другари, планирам кога си дојдам у Кочани сега ноември, Кочани да направам вака. Шо викате вие? Не се кандидирам за градоначалник, ќе му тепат. Е, брат. Замисли си, братче, Кочани да го направам овака да биде. Че, брат, ово не е лошо за... Еј! Не! Ла, шо направих, брат? Ќе исклучив и компјутери, згрешив и копче, и момче, и принт скрин. Другари, другари, оваа сликата е многу јака. Чека. Оваа слика, братче, дефинитивно, дефинитивно, брат, Трамп оваа година не побрка, брат. Ја до сега требаше да сум во Македонија, да купив и апартман и се живо, ама очигледно ќе живееме на шкрги. На чај само така. Е, фала на сите што пишавте. Абе, а кажав ќе си доваѓам и едва и три-четворица само пишале, брат, там Струмица и кој беше? И Прилеп и кој друг град беше да дојдам на гости? Оние другите, брат, да, цици, брат. Да не речем, влах не ви е рамен. Иван сега ќе прочита, чичо ќе му би. Western Union to pilot stable coin. Чекај, оно нели беше горе го прочитав? Ја, веќе остарев, другари, не помнам. Колку се нафармавме за два дена, ја не толку да речеме, нели, ама моите пријатели се нафармаа, багими ти. Е, сега фале да однема и батерија глувчето. И тоа ќе биде интересно. Да. Другари, јас се извинувам, али глувчето ми однема батерија, значи новото, мислам, не е новото, ќе старото геймерско глувче ми е, ама не знам зашо сум го тргнал настрана, мислев дека Alien, дека ми е, дека ќе биде многу појако геймерско глувче, али од Alien сум разочаран. Нем да купувате Alien глувче и Alien тастатура. Катастрофа, братче, катастрофа. Gaming Night, да, тука сакав да ви покажам, моите другари се нафармаа. Чекај да видам колку луѓе се огледале ово. 18 луѓе, на Македончето или спие или не и доваѓа кало уште, ама мислам дека спијат. Мислам дека спијат, братче. Дај бе, Трампчо, нем да уш лакаш нешто. Дај, брат, ноември, декември, јануари, февруари, март, дај да лита, брат, не може да чекаме сега, брат, 200 години, сега. Дај малку, брат. Значи, 115. Тие па кога, бе, брат, толку брзо она да ја објавија, бе, брат? Значи, братче, за 12 сата. Добро е. Че да видам само кои ги тука кажуваат. Ripple, BNB, значи USDC, Ethereum, Tether. Е, се многу ситно. Или ово е така рандомно правено. Не е лошо. Е, ова беше интересно тука со боксови само што се тепа. Таа ја снимал. Е, за оваа музика, ако ме блокират, ќе офрлам компјутерот да раста, брат. Ево, Пајо па тука, Пајо, браче, освои тоа, да, кажав го другото видео. Тука се пукаме. Брат, дека ми се другите информации? Шо 24-ти, брат? Не ми е јасно. Денеска шо ден е, бе? О, недела, брат. Е, шо бе? Какви 400, шо зборот бе? 447 милиони crypto position liquidate. А, тие се ставиле дека се живо ќе паѓа, ово отиде. Гледате ли сега? Гледате ли, брат? Тоа е. Нем, братче, да си играете со парите. Брат, глувчето се побрка целото, брат. Не знам, гледај го шо прави. Гледај го, брат, шо прави, а, бе. The Kuala Lumpur Peace Accord have been signed, making a historic milestone in border tension between Thailand and Cambodia. Брат, Трамп ујде, цел свет примерија, нешто иде, брат. Нешто иде, една светска влада треба. Тоа треба да е до 2035 една светска влада. Ја уште не успеав да се преселам на село, там далеко. Бункерче, соларно, едино што ќе користам од Елон Маск е тај неговиот сателитскиот интернет, пошто кај нас нема. Али нешто Трамп низ цел свет лита и, братче, сите земји што се тепат таму ги здружи, значи дефинитивно идеме на една светска влада. Over year, Шо? Every year. Like Germany a couple years ago, there's a great article. You might know the exact numbers, but Germany had like 30,000 Bitcoin or something along those lines, and they sold it right away. They monetized it into, you know, their currency. Германија и Бугарија треба народот да излегне и там револуција треба да има. Треба да има. Колку биткоин, човече, да деат така? Certain crypto assets on their balance sheet, mainly Bitcoin. And actually, the Не знам, за Бугарија толку не ме е жал. Ово, за Германија толку не ме е жал, ама за Бугарија ме е жал, брат. Там нашите тракиците многу, братче, многу, братче, продадеа и многу, брат, лошо. Kyrgyzstan launches new stable coin, pledge one, еј. Брат, абе, тие сите стейбл коини направија, брат. Са Македонија, братче. Ние имаме злато, фали ни биткоин, фали ни сребро, ја би и лорандит набутал у трезоро. Ако некој знае лорандит, замислете си да имаме злато, сребро, биткоин, лорандит, етериум и кардано. Замислете си да имаме у пештерата тие работи и да измислиме ние стейбл коин и да речеме, еве, гаранција се овие работи. Ама филмови си правам, брат. Многу гледам филмови, брат. Гасам, другари, Пакистан е прем министер, а? Брат. Modernized and broadened our taxation system. Немаше ништо да кај. Intensified efforts to mobilize productive Pakistan Prime Minister urged the United Nations to adopt Bitcoin and crypto. Пакистан. Ала бе, Македонија, леле, брат, многу се нервирам. Нема, многу се нервирам, брат. 11 години сум у крипто, брат, таму министерот, гледа ли ги моите видеа, бе? Дај пратете му, тај изгубен случај ли е, бе, брат? Са паречов изгубен случај, што нема да гледа. Are contributors to our progress as I speak. We have Пакистан, ја па што зборам, Пакистан нуклеарка има таму. Дај бе, луѓе, бе, брат, цел свет го, цел свет го, modernized and broadened our taxation system. Цел свет, брат, што го владееше Александар Македонски, до кој левел стигнавме, брат? Да, и 1 800 000 македонци ни мислат дека криптото е пирамидална шема, а сите имат изгорено од реални, вистински пирамидални шеми. Брат, научи англиски, ти си тап англиски, ко мене, мај. Just in, crypto market cap reclaim 4 трилиони. Уха, биткоин 115. Абе, другари, трупајте бе биткоин, етериум и кардано, бе, брат. Трупајте бе, 2035 ќе тргнете сликата од Тито, ќе ставете од мене, бе. Тие па еден вика, ја немам од Тито, викам, имаш и од Грујо. И така, бре, и стварно имам. Ќе тргнеш од Грујо. Еден па стар се заебава, вика, ја имам од Брането. Ја прво викам, од кој? Од Бранко, вика, кој е Бранко, бе? Црвенковски. Ао, викам, брат, ти, викам, си полош од Тито, бе, од титовистите, од пионерите. Вика, ако, вика, направам, вика, профит, вика, 2300, вика, па дури овај bull market, вика, ќе ставам од тебе слика. Викам, не, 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 не. Од мене слика не треба да ставаш, другари. Викам, да тргнеш од Брането. Е, од Љупчо Георгиевски само не сум чул некој да има. Овај брат не може да го гледам, најискрено ви кажувам. Оваа гнаса, не знам. Не може да ја гледам, брат. Нешто многу негативен станав денеска. Кина, другари, едвај чекам да направам кеш и да идам у Кина и да направам едно видео на тие што се кара со мене дека тоа било фејк. Брат, ќе имам, ќе снимам, ќе дојдам, ќе ве тепам, брат. Ќе ве тепам, со камерата ќе ве тепам. Ја не сум човек што шама. Со камерата ќе ве тепам по главата, најискрено кажувам. Ко ми вика, брат, Кина била банана држава. Тоа да идеш у Македонија, главата ма скапеш, брат. А тие видеата што сме ги гледале од доста развиени градови што сум глупирал, тука биле фејк AI. Брат, дај бе, дај бе, тај, тие доле, тај народ доле нормален ли е, бе, брат? Што остана доле, бе, брат? Како може, брат, да лупа такви зелени глупости, бе? Јас сум се глупирал што сум прикажувал Кина. Јас сум се прикажувал што сум ја похвалил Русија, ама не е у Русија сегде така, ама не е у Кина сегде така. Е па како у Скопје што е сегде ли е така, не дај Боже, таа па у Скопје па најзагадено и нај, што да ви кажам. Да, има, нели, тоа Скопје 2014 стварно е добро. Е, другари, да идете да посетите археолошки музеј, да сликате некоја слика. Не, да не ја укарувам политика да ме блокират, од 8 години одоздоле се извадиле од подрумите многу јаки артефакти и се стаени на изложба. Да идете да ги посетите, да сликате, нем некој друг да победе там, па после па да ги закопат доле. Ја едвај чекам си дом да имам археолошки музеј да видам. Да имам да видам, брат, што ти не си знаеме работите што ги имаме како артефакти, сакаме народ да научи крипто, значи тоа е грешката тука, може ја џаве се лутам. Ова е, па ова е, па ова е, неписмено го паси. China largest internet finance company just applied to register trademarks related to Bitcoin. Брат, тие Кина, тие Кина, брат, заеби. Ха, голема недела, шема, Fed interest rate, Fed Chair Powell press conference, Microsoft, Alphabet and Meta earnings reports, President Trump and Xi meeting, Apple and Amazon earning reports. Брат, треба да е позитивно, така да. Еј, чекај бе, ја колку идов у видеото, бе, леле, тоа ми се исклучило аларм. India High Court declares that crypto is property. What? Не, брат. Абе, у таа Македонија, брат, те па се изнервирав. Абе, луѓе од Индија, да, имат војска, имат нуклеарки, пред 5000 години се правиле нешто, технологија, ама тоа е, британците го уништија, другари. Како бе, брат, добро, Индија и математика се, сега да не збориме, ама Индија до вчера плукаше за крипто, другари. У затвор се одеше. И гле колку брзо се сменат. Нашто, ама нема, ние немаме там македонци политичари, брат. Што ти кажам. Што прават овие, брат? Thousands of federal workers denied their paychecks during the US shutdown and now are forced to beg for free food. Thousands of federal workers denied their paychecks during the US shutdown are now forced to beg for free food. With the government failing them, many are left depending of charity. Другари, не се кај ќе заврши со ово видео, ја ви кажувам, Трамп го чека голема борба, ова е голема колона, а бегајте од тука. Бегајте, врнете се у Македонија, дај таму да се бориме за државата, имате амерички пасоши, па може да доаѓате тука да поработите, гледајте да пренесете се живо да инвестирате у Македонија, на село да накупувате куќа, да најдете там да избушите извори за вода. Не си правам филмови, другари, најдов го крипто, најдов го биткоин, најдов го, ово кажи го, блокчејн, најдов го Путин дека ќе биде толку, за Кина кажав, БРИКС го предвидов, распадот на Европската унија, распадот на НАТО, што више Трамп го е кажал, само вие не гледате. Трампчо дека ќе дојде, дека ковидот го погодив, што беше друго, за депортациите што ќе се дешава, другари. Една светска влада иде до 2035-та, неќете да бидете тука. Чао и поздрав, гледајте од Европската унија и од Америка до пред 2030, 2035 е многу, пред 2030, дури пред 2027 големата светска криза и нов ковид ли шо ќе има, гледајте да си сте у Македонија, да си имате една куќичка на село далеко дека може да си пливате, брат, у дворо и да си уживате, а не да ве затварат там по градовите. Другари, знаете дека не се глуперам. 11 години на терен сум тука. Гледаш, ниту сакав да станам амерички граѓанин, ниту ме интересираше нивните вакцини, ниту ме интересират нивната плата, ништо, брат. Може да банкротирам скроз, еве, со крипто, али не е проблем. У Македонија имам лиценца за обезбедување, ќе работам во обезбедување, може да отворам академија, знам да одгледувам пчели веќе, знам дури да знам и пицерија да баратам, знам, научил сум и за кафетерија многу марифети. Така да, констракшн ме бива за демолишн, не е проблем, имам две раце, две нози, луѓе, бегајте од Европа и од Америка. Македонија не е Европа. Планините на Балканот е иднината. Ќе си се дружиме, крипто академија, чајче, ќе споделуваме информација, си врнеме старите начини на производство, ќе си тргуваме меѓу нас, тоа ми е целта со крипто академијата. Така да, поздрав и чао. И на тие први што пишаа, што ме поканија, 20% попуст за крипто академијата. Поздрав. Чекај, уствари, да видам кој беа, да има документирано, брат. Чекај, брат. На ово видео ли беше? Чекај, чекај, чекај. Кире Костов, се гледаме Струмица. Виктор Петровски, интересно видео, дојде Македонија, чекаме сите. Виктор Петровски е пишал, не знам дека ме чека, у кој град, ама сигурно ме чека негде. Кој е овај? Бојан 2342. Бојан, стај Бојан МКД. AKA Македонија. Значи, Бојан, Виктор Петковски, Кире Костов, ова е брато му утепа, 853. Многу пари треба за една фамилија да се... Ти тоа вчера, место да кажам, многу пари треба за една фамилија да се иселе, брат, не знам од дека ми дојде, замисли иселе и ја шо кажав. Да, бев спал 4 сата, гейминг, нешто бев изнервиран, ама ептен го лупнав, брат, ептен. Рил ако направам од тоа, ја мислам дека ќе биде, другари, нем да пробате рил да направите, видеата ми се заштитени, ќе ве блокират, брат. Така да, али тре јас ќе направам рил. Тоа го лупнав, тоа дефинитивно е легендарно. Крипто гейминг, 20%, овие сите што ја спомнав, крипто гейминг, 20% оф на Крипто Академија. Битола, Охрид и Скопје си поканет. Брато вајда е мултимилионер, живее и у Битола, и у Охрид и у Скопје, или у име на неговите другари ме покани, Битола, Охрид и Скопје. Значи, пази, треба да имам Битола, Охрид, Скопје, Струмица, Прилеп, па имаме покани у Прилеп. Поздрав, ти чекам у Струмица, Бојан МКД. Еј, чекај бе, па. А таа е друг Бојан, бе. Глеј колку ме збрка, Бојан МКД, брат, ја. Значи, не може Бојан МКД да го стави. Стави се Бојан, антички македонец. Кој беше друг? Брато е испуштил, брато е испуштил. И Пајо е пишал. Знаеш кај треба прво да дојдеш. Е, да, прво ќе треба кај Пајо да идам, оти имаме за гейминг состанок. Другари, чао и да се надеам дека ќе ви дојде акыло да гледате ово видео, че да видиме колку се луѓето. Да го гледате ово видео и 26. Брате, 11:32, кои се тие 26 луѓе што се гледале ово толку брзо, бе? И 500 луѓе го гледаа, а прпа за воземјаните, а? GTA 471. Браво, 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 браво. Еј, Венецуела, другари, може ќе биде брутално. Многу војска се распореди таму. Нешто, не ќе да е само воздух или ударат притисок на генералите, нешто. Гледај го глувчето, ај, брат. Гасам се, оти глувчето забега целото. Чао и со акыл, другари, пред бул маркет сме, нем да продавате.